Како нацијата да остане обединета, мирна и силна во време на колективна болка и страдање? Повторно, само преку верата. Само преку Христа и само преку фактот дека Бог е оној кој што тагата ја претвара во радост. Еве, токму тоа е значението и на Велигден. Тагата на луѓето од праотецот Адам, па до тој што починал вчера, или пак да речеме, состојбата на оној кој што живее денес, се претвара во радост токму преку обновата на личноста Адамова, односно спасението негово дарувано од Бога во личноста на Господ Исус Христа.